Караванот на манифестацијата „Етно вешта жена“ тргна од Велес. Учесничките изненадија со големиот број солени и слатки специјалитети, специфични за велешкото поднебје. Ова, велат организаторите, е еден од најдобрите начини традицијата да се пренесе на помладите генерации. Велешката маса ќе има пет специјалитети, специјално, нормално, што се карактеристични за Велес, кои што на крај ќе биде издадена во една книга, во една брошура, од секој град, специјалитетите напишани со рецепти. Очекуваме дека тоа ќе биде доста успешно. „Етно вешта жена“ годинава се одржува по јубилеен 10-ти пат. Парите од продажбата на специјалитетите ќе бидат искористени во хуманитарни цели. Сите приготвени слатки и солени работи кои што се поставени на нашите маси ќе се продаваат и средствата ќе бидат наменети, дел од средствата ќе бидат наменети за децата со посебни потреби. Значи, за денот на децата со посебни потреби, тоа е 2 декември, ќе направиме една забава и едно заедничко дружење вештите жени и децата со посебни потреби. Манифестацијата, која е предвидено да заврши на 15 декември, ќе опфати вкупно 20 градови, а вечерва истата продолжува во Скопје.